Синдикатот на УПОС незадоволен од зголемувањето на платите на административците за 5%. Велат дека платите на помладите референти, референтите и вишите референти се толку ниски што слободно може да дадат отказ и да аплицираат за социјална помош. Во моментов, во нивната плата влегуваат и трошоците за храна и превоз, а со тоа реална плата на помладиот референт е 10.683 динари, референтот 11.747, а вишите референти 12.300. На овој начин, овие вработени ќе им помогнат на владата да ја намали наводната превработеност во администрацијата. Владата треба да биде свесна дека со покачувањето на минималната плата, капацитетот на плати во администрацијата, судовите, обвинителствата и затворите ќе падне во вода. Односно, ќе биде апсолутно нефункционален и некорисен, вели Трпе Дејановски, генерален секретар на Синдикатот на УПОС. Синдикатот на УПОС предлага да се замрзне моменталната вредност на бодот на административците во износ од 81,1 денар. Со тоа платата би растела според растот на просечната плата, а ќе паѓа доколку паѓа и просечната плата. Доколку владата не отстапи од својот концепт на исплата на плати, бараме да направи правилна пресметка на трошоците за храна и превоз, вели Дејановски. Според него, со правилна пресметка на хранарината и превозот, платите во државата ќе се зголемат за над 4700 динари.